Слушај ги твоите омилени песни во живо. Нова Бубамара апликација. 10 Бубамара музички радија по ваш вкус. Симнете ја веднаш и вашиот мобилен веќе звучи поубаво. Бубамара, мобилна апликација. Слушај во движење. Дами и господа, вашиот омилен домаќин, Сашко Коцев. Ете, се собравме. Добре дојдовте, добра ви вечер. Сите викаат, цело време се труби дека сме имале многу, многу материјал за оваа година. Да, има материјал, ама не е смешно. Не знам за вас. Мене не ми е смешно. И одлучивме, штом има толку материјал, одлучивме оваа година награди више да не даваме. Само материјал ќе си тераме. Па и така нема пејач на годината, не може да одбереме хит на годината, не може да одбереме зашто. Па сите пропеа. Некој овде, некој онде, главен бенд на годината ти е СЕО и не може да направиме награда. Да. Али добро, еве, само награди ќе си, само стендап ќе си тераме, само ќе си збориме, само материјал и утре ќе си прочитате во весник, бе. Кој земал награда, кој кого спомнал, кој на кого што му кажа. Опа! Ова е оркестрирано што снема, микрофонот што исклучи. Добро, има батерија? Добро, снема. Нема везе. Добро, бе, па батерија за една батерија, оно што све снема. Државата ја снема, али тоа не е битно. Ме исклучи ми го, што да правиме. Добар. Значи, ќе си се прочитате утре у весник, кој е кого што кажал, некој ќе се прочита на насловна, некој позади, мислам, не дај Боже, од ова што ќе го чуе вечер. Али тоа не е ни битно. Мислам, оно и кои весници. И весници, и не верувам више на никој, и тие што ги има, нема ни весници, нема ни вести, не верувам ни на вести, на никој не верувам. Од тоа што иде на телевизија, верувам само на Метео 5. Значи, Метео 5 што ќе каже утре како да знам како да се облечам и тоа, тоа. Али ова со промената на името, Метео 5 најмногу го изедоа. Замисли кога ќе почне. Ќе дува северен, северен ветар во северна, северна Македонија. Кога ќе има кај нас Куманово, Скопје, Тетово, кога дува ветер, он зима болување, не може да не најави. И затоа си, као да најавува МПЦ, господин, господин, све по дупло му е, разбираш. Значи, северен ветер кога има, не е тука. Али добро, одлучивме оваа година, штом има толку многу материјал, да даваме само една награда ќе доделиме. Нобелова награда. Тие хајле. И сакам да прашам, добро бе, како може да направите толку глупости у еден ден, бе? Не, ја знам. Многу рано станувате, бе. Што стануваш толку рано, бе? Седи, бе, спи до 12, бе, животот е пред тебе, бе, одмаре, бе. Плюс, ќе уштедиш пари за доручек. Тоа ти е данска штедња, разбираш? У Данска така што спи, бе, уживај, бе, што се малтретира, да се, они порано да се стане, да се направи некој. У колку станувате, бе, викам, бе? У 6 станува за да стигне у 9 на работа. Не у 6, у 5 станува. Не, па они порано стануваат од овие од утринска програма. Па тие, не, па они прво на утринска програма се јавува, па после, ало, исклучете, добар ден, во програма се, добро утро, да. Да, сироти тие од утринска програма. Исклучете го телевизорот. Да, во програма сте, да, да, да. Исклучете го телевизорот. Фала, да. И кога ќе тргнат од сабајле, кога ќе се соберат таму на работа, гужва, затоа извади оградата, не може на една капија да влезат. Извади ограда да може да се влезе. Па кога ќе влезат внатре, кога ќе почнат, па они до 12 се поздравуваат. Кај си баџо, кај си тето, брат, кај си, бе, кај си? Па ја не знам како се собираат за состанок, бе, толку многу луѓе. Како го наоѓа на состанок, знаете, заменик на заменик на заменик на советник. Па советник на заменикот, да не случајно не знае кај да се замени. Па кога ќе ваѓа на разнос, тој и тој се моли да се јави овдека у канцеларија да дојде. Како у маркет, се моли Цеце да се јави на главна каса. Ти од маркет ми се циркуси, ваљда така ги вработуваат. Ај, прочитај го ова, молим те. Се моли Цеце да се јави на главна каса. Не, не го читаш убаво. Колешка постара доаѓа, тетка, дојди ваму, прочитај го. Се моли Цеце од пиљара да се јави на главна каса. Така и они се викаат, ваљда. Се моли Амди од пиљара да се јави на главна тезга. Се моли Павле од бои и лакови да се јави на главна вага. Се моли Радмила да не се јавува во прес сала. Се моли Драги од финансии да се јави на главна каса. Не, добро, он пошто е на главна каса, ваљда би било. Се моли Драги од главна каса да се јави на главна каса. Се врти у круг, не може да ја најде кај е. Пошто тука е човекот. Се моли Мире да се јави на главна бензинска. Се молат сите роднини да се јават во антикорупциска. Се моли диџејот Минѓушев да ја пушта Love Me Tender. И нека им е со среќа брако на младоженците. И се собират, и ќе се соберат. Што глупости да направиме денеска? А? Сакате ли да им ги смениме знамињата? Нема дали ќе ги познаат, а? Па тој ненаспан ги ставил знамињата, човекот у 5 станал за да иде на работа. Нормално ќе ги смени знамињата. Ај, добро, тоа не е ни битно, стигнавме до овде, имам еден многу важен момент. Ве молам, тука, кај вас, под седиштата, на седиштата, негде се наоѓаат едни маски, заштитни маски, проверете, ве молам. Сакам да направиме една историска фотографија. Дали се тука, дали ги најдовте? На седиште, под седиште, ве молам. А додека вие ги наоѓате, ги поканувам сите фотографи за овие 22 години кои што вас ве фотографирале да се појават на сцена. Да, да, да. И ние нив ќе ги сликаме, тие вас. Ова е историска фотографија. Зошто? Па сега сме најзагаден град, до година можда нема да сме. Ставете ги маските. Е, ова е, види каква фотографија. Добре дојдовте на летот на Златна бубамара на популарноста. Ете така. Иде. Сликајте и вие навака да видат фотографите како е. Добри сме. Фала ви, дечки, многу. Да ги поздравиме со еден аплауз и нив. Ве молам да ги вратите маските назад. Кој се плашеше да ја стави, слободно стави ја, бе, не е со поминат рок што ти е тебе. Абе, декларацијата е стара, измешана е. Абе, ја на внука ми дадов, ставаше маска ваква. Не се секирај што ти е, ич гале да немаш. Да. Ајде, сега ве молам, малце да се зближиме. Значи, вака, замижете, замижете, затворете ги очите. Масирете го тој пред вас, масирете го тој пред вас. Тропајте малку со нозете, као нема многу да трае бубамара, нема многу да трае, нема да е 5 сати, масирете го. Ете така, кој сака, знам, многу е тешко да погодиш кој ќе биде пред тебе, кој ќе биде позади тебе, но некој така си го бара, некој барал да има некој опасен пред себе, али некој и позади себе. И да знаете, многу е тешко да се наместат картите за Златна бубамара. Да, зашто тоа е како на свадба кога ги средуваш гостите. Значи, кој со кого не збори, кој на кого му дужи пари, па цело време ние ги разместуваме лево десно. И да знаете дека оваа година најтешко беше за картите. Зошто? Ќе ги даеш картите, не знам кого ќе соберат. Ќе има ли пресуда, ќе го однесат ли, ќе излезе ли, ќе дојде ли, ќе му давам карти, нема да дојде. Таму ли е, ќе му ги даат ли на капија картите? Да, абе, ние кога бара некој карти, ние анамнеза му зимаме. Имаш ли швалер, како, со кој идеш, овака, што правиш, ово, може ќе дојде, ќе го соберат од сред бубамара. И го се прашувам, има ли против те? Абе, за главниот на државава, за шефот, за премиерот немаше карти. И ми се јавува, ало, дека си бе, Саша? Тука сам бе, вика. Зашто се јавувате, викам, господин? За карти. Е, викам, немој да ми кажете дека ви фалат 81. 81 карта? Не, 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 вика, обезбедени се, осум ми фалат. За осум, викам, нема проблем, бе, што се секирате, за осум карти ќе ги средиме, так, се јавува кроз 5 минути. Може ли две за брат ми? Еј, брат му таму да вика, две карти сакам јас од сабајле. Ајде, две карти. Оп, за 5 минути се, а може ли две карти за уште некоја за црквата? Па се вози, добро, чедо Боже. Викам, да, повелете. Абе, види, они не сакале, невела било да зимаат на пар. Не било за живи на пар. Викам, колку карти сакате? Абе, вика, еден квадрат од МПЦ, викам. Што викам, еден квадрат колку собира карти, толку карти да ни даде. Абе, викам, да не е многу. Викам, кај да ви ги донесам? Две, три карти. Добро, викам, ајде, три карти, Свето Тројство, три карти. Кај да ви ги донесам? Вика, на паркингот тука, карши Holiday Inn, донеси ни ги, молим те. Тука имам човек, ќе ги подигне. Не е битно, тука идам ја картите ги носам. И една карта ни остана. Една карта. Што да правам јас со таа распар карта? Една карта вишок ни остана, не може да ја најдеме кај е. Дупка, зашто? Па да има дупка тука да се ситат сите, абе, не им се продаваат картите. Ја најдовме едната карта, знаеш кај е? У Будимпешта. Како ја пренесе преку граница таа карта, бе? Па ја разбирам, бе, па не е тоа 700.000 евра у шиша да ги ставиш да ги пренесе преку граница. О, дај карта од Бубамара, сите ќе те видат, ќе те пријават на овакво. Отиде, па ние пративме луѓе да ја земат. Они му вика маѓар, кај смееш, како смееш? Ајде, смееш, вум, и избега со карта. И ене дупка дека стои, види празно место. Е, гледај. Па дупки да има, бе? Дупки да има у публика. Па ако има дупки у публика, ја па, што, ќе ги отворам вратите, сите што немаат карта, нека влезат. Е, него, па имам човек на врата, отвара врати, како сака отвара врати, бе. Е, него крстена врата, е, него, одма да му, ја одма ги отвори врати. Нек се напуни, дупки ли да има. Он ти е махер за врати, он е најбољи човек за врати, бе. Ти не сте видели така. Он од Битола, знаеш како да беше од Битола, знаеш како го вика? Крсте Просперата. Па он кога отишол у Холандија, онаа црвените фенери улицата што е? И една проститутка тука, она нели се нуди на оваква на излокот, се нуди, он само тропнал на стаклото, тк, тк, тк. Колку? И она рекла 100. 100? Ама ова дупло, мамо. Значи, многу беше тешко за картите, само да знаат. Али добро, сите се бунат дека картата била скапа и сите некакви има тука, како се вика, коментари за Бубамара дека била ваква или онаква. Викам, тоа е исто како за општеството. Првиот коментар е, многу траела. Да, ама ќе заврши. Ова никад нема да заврши. После коментарите се, оваа година не можат полошо. Да видиш дека до година ќе сме полоши. И, абе, све едни исти луѓе. Да, знам, гледам. Само да ви кажам, додека дишам и додека, не, не, да ви кажам јас. Додека дишам, овој воздух додека го дишам, јас ќе се борам картата да биде 500 денари и јас ќе ја водам Бубамара. Убијте ме! Слушај ги твоите омилени песни во живо. Нова Бубамара апликација. 10 Бубамара музички радија по ваш вкус. Симнете ја веднаш и вашиот мобилен веќе звучи поубаво. Бубамара, мобилна апликација. Слушај во движење.